Добар ден. Почитуван претседател на ВМРО-ДПМНЕ, господин професор Христијан Мицковски. Почитувани пратеници од Собранието на Република Македонија. Почитуван колега градоначалник на општина Брвеница. Почитувани членови на Советот на општина Јагуновци, мои сограѓани и гости и ценети медиуми. Ви благодарам за вашето присуство на овој свечен чин да посведочиме на уште еден капитален проект во општина Јагуновце. Ветеното се остварува, а општината денес е вистински сервис на граѓаните. Општина Јагуновце денес е отворена, транспарентна институција и јас како градоначалник сум постојано достапен за граѓаните. Мојата канцеларија и вработените во општина Јагуновце се секогаш на располагање и ги решаваат проблемите кои се од локална надлежност. Во согласност со мојата програма и барањата на моите сограѓани, ве информирам дека во изминативе месеци работевме вредно, посветено, чесно и успеавме да завршиме неколку капитални проекти, од кои сега ќе ги набројам. Завршена е изградба на колекторот за фекална канализација во село Жилче до село Шемшово и целосно оспособување и пуштање во употреба на фекалната канализација во населеното место Жилче. Во завршна фаза е изградба на два мини парка во населените места Јанчиште и Јагуновце. Комплетно се реконструира Основното училиште „Симче Настовски“ во Вратница. И тоа поставена е нова термофасада, реновиран е целиот внатрешен дел на училиштето, инсталирано е парно загреење на пелети. И во населено место Силичино е изградено кошаркарско игралиште со обезбедени финансиски средства од наш иселеник во Соединетите Американски Држави. Започнавме со изградба на локални улици со бекатон плочки во повеќе населени места на територија на општина Јагуновце. Обезбедивме пластични канти за комунален отпад и истите ќе бидат поделени на секое домаќинство во периодот што следи. Почитувани присутни, дополнителни инвестиции кои се планираат за тековната 2022 година се: во финална фаза е решавање на долгогодишниот проблем со вода за пиење за населените места Шемшово и Жилче. Промена на досегашниот начин на затоплување во подрачните основни училишта во Туденце, Жилче и Ратае со топлински пумпи со кои ќе инвестираме во нова, модерна, економична и незагадена технологија за нашите најмлади жители, односно децата. Изградба на тротоари во населените места Копанце и Јанчиште. Во фаза на тендерирање е проектот и реконструкција на локалните патишта и улици во населеното место Јагуновце. Почитувани пријатели, денес сум многу среќен и радосен што успеавме да ја отвориме новата детска градинка „Цветови“, која ќе згружува 50 дечиња, и тоа 25 од македонска паралелка и 25 од албанска паралелка. Градинката е целосно опремена и ги исполнува сите стандарди. Инсталирано е ново модерно парно загреење со топлинска пумпа, поставени се дополнителни детски реквизити во надворешниот дел на градинката и комплетно оградување на целата градинка. Градинката „Цветови“ е подготвена за дечињата од општина Јагуновце и од мое име и од името на целата општинска администрација им посакувам среќни, весели денови на сите дечиња и на вработените од новата градинка. Нека Елија и во иднина да се гледаме за убави проекти и убави настани. Ви благодарам.